Поддршка од сите политички партии за законот за СЈ очекува министерката за правда Рената Десковска. Откако меѓународната заедница го пофали законот, сега на потег е парламентот, вели таа. На пратениците им порача личниот интерес да не го ставаат пред државниот. Јас очекувам сите политички партии кои што се во парламентот и сите пратенички групи да ги стават како приоритетни интересите на нашата држава за евроинтеграција пред личните интереси на лица за кои што се водат постапки од страна на СЈ. Иако меѓународната заедница даде зелено светло за законот за СЈ, иднината на оваа институција останува неизвесна. Поместување на позициите од страна на ВМРО-ДПМНЕ засега нема, вели Десковска. Правниот застапник на опозицијската партија Тони Менкиновски пак се до емитување на овој прилог не беше достапен на својот мобилен телефон. И додека усогласување меѓу власта и опозицијата за овој закон нема, меѓународната заедница се погласна. Истиот е клучен и мора да се донесе што побрзо, бидејќи владеењето на правото е приоритет кај повеќе држави членки на Унијата. Réformes ont été réalisées. Одредени реформи се веќе спроведени, остануваат и други реформи кои што треба да се спроведат и навистина билансот е веќе направен. На почетокот на летото ќе има важни средби кои што ќе се одржат, но исто така и почетокот на есента. И како што знаете, европското знаменце е со ѕвезди. И знаете дека ѕвездите се многу убаво распоредени и благонаклонети за до крајот на годината да се добијат позитивни одговори на сето она што вие го очекувате. Навистина, ние ве придружуваме на тој пат. Во моментот не можам да ви дадам точен датум, но сакам да знаете дека ние сме со вас. Тимоние пред два дена на меѓународната конференција „Од партнерство до членство: Северна Македонија и француско-германската перспектива“ истакна дека повеќе од извесно е дека Македонија ќе добие датум за старт на преговори, но владата мора да се фокусира на спроведување на реформите и имплементирање на законите неопходни за интеграцииските процеси на државата.